Мојот пат во џудото е насловот на монографијата за развојот на овој спорт во Прилеп од 1969 година па се до денес, чиј автор е Кире Здравески, долгогодишен џудист од клубот Сејшан од овој град, но исто така и претседател на Ветеранската асоцијација на џудо во Македонија, како и нејзин селектор. Исто така, воедно, може да се каже дека Здравески е и најстариот ветеран во џудо, кој што активно, буквално секој ден, се занимава со овој спорт не само кај нас, туку и на целиот Балкан. Сметав дека ни еден белег нема оставено за џудото во Прилеп, затоа што Прилеп е центарот на џудото. Сите тренери се произлезени во Македонија, што се, да не речам, 95% се од градот Прилеп. Збирајќи ги податоците, разговарајќи со постари што тренирале во тие времина, дојдов до податоци и оние документи што ги имав од некои првенства во тогашна Југославија, јуниорски и пионерски, и сите разговори што ми биле гости од странство во Прилеп, што ме удостоиле да дојдат да ме посетат и да го посетат џудо клубот Сејшен, и со нивните разговори, затоа што и дел од нив биле овде во Прилеп на неколку пати, на неколку првенства и на некои припреми од бивша Југославија. Според УНИЦЕФ, џудото се смета за еден од спортовите кој што нуди најдобар развој на младите. Истиот е доста популарен како во Прилеп, така и на ниво на Македонија. А во последните неколку години, благодарение на активноста на Џудо Федерацијата на Македонија, тој доживува вистинска експанзија кај нас, но се придонесува и за афирмација на државата, која што полека станува домаќин на значајни европски натпревари. Па оди на нагорна линија, пред се тоа е знак на ангажманот на Џудо Федерацијата и нашите соработки и дружења секаде кај што одиме. Значи, не е македонското џудо сега на некој ниво што било пред, да не речам, 30, 40 години, сега е многу напредно, затоа што и е малце посовремено сега и техники и сите тие работи. Затоа ние имаме и гости денеска и експерт по џудо, меѓународната, од Европската џудо федерација. За тоа дека развојот на македонското џудо има нагорна линија, признаваат и европските експерти кои што беа присутни на промоцијата на оваа монографија. I izuzetno mi je drago da sam ovdje prvi put u Makedoniji, evo, ali ono što zadnjih par godina pratim, to je rad Judo Saveza Makedonije, koji je zaista impozantan, jer, evo, organizacijski su jedni od vodećih sada u Europi, jer kad uzmemo veliki broj zemalja koji ima članica Europske judo unije, koja ima 51 članica, koliko se velikih natjecanja i manifestacija održava u Makedoniji. To je sve plod rad Saveza. Očito da postoji dobra energija i dobra sinergija različitih institucija i svega ostalog. Ja im na tome čestitam. A ova sama promocija pak pokazuje da je Savez prati i održava i poštuje i sve one koji su dali temelj džuda u Makedoniji. Џудистот Здравески, за својата посветеност кон овој спорт и за неговата успешна работа во рамките на клубот, е добитник на повеќе награди и признанија, меѓу кои највисоката општинска награда 3 ноември.